Општината Пехчево започна со интензивни подготовки за фестивалот на дувачки оркестри Пехчево 2016-та. Фестивал чие отворање е на 13 јули, кога ќе биде отворен и осмиот по ред етно саем Пехчевски Павловден, а ќе трае до 16 јули. Ова е една од најреномираните културни манифестации во малешевието и поширокиот регион, бидејќи на едно место се собираат најдобрите дувачки оркестри. За привлекување на поширокиот аудиториум, од општината најавуваат спектакуларни концерти на домашни музички групи и пејачи. Почнавме со преговори и разговори со различни пејачи од нашата музичка естрада, како и на пејачи од музичката естрада од нашите соседни земји. Така што очекуваме и оваа година голема посетеност на фестивалот. Значи, минатата година имавме некаде околу 35.000 до 40.000 посетители на фестивалот на дувачки оркестри, но бидејќи стандардот на фестивалот од година во година станува се поголем, очекуваме оваа година одзивот да биде поголем. Од општината најавуваат дека се подготвени да ги пречекаат сите гости и воедно да ја надминат бројката на посетители од минатата година. Голем број на гости кои што од претходно ги каневме, сега веќе сами ни се нудат. Имаме голема посетеност, имавме претходнава година постигнавме максимум, оваа година планираме да ја надминеме бројката од лани. Оваа година за прв пат ќе почнеме со изградба на новите викенд куќи што ги продадовме ланска година, парцелите ги продадовме лани, па оваа година ќе почнат да се градат и очекуваме тековно понатаму, како што и планираме, да се развие туризамот во Пехчево од година во година се повеќе. Годинава фестивалот е поддржан од Министерството за култура на Република Македонија. Оваа година за прв пат општина Пехчево го добива поддршка од Министерството за култура со финансиски средства и се надеваме дека тоа ќе биде, односно тоа ќе биде голема помош за општина Пехчево. Инаку, фестивалот на дувачки оркестри Пехчево 2016-та се организира како дел од активностите за прославување на празникот на градот Павловден и има за цел да ја промовира традиционалната музика и на дувачките оркестри да им овозможи поголема афирмација.